Новата детска градинка во населбата Драчевик во Кочани се подготвува за втора плоча. Претходниот период се работеше на последната меѓукатна конструкција. Стручните служби во општина Кочани вклучени во надзорот соопштуваат дека изградбата на карабината е во завршна фаза. Градинката е проектирана на две нивоа, со вкупно шест занимални, дистрибутивна кујна, две заеднички, така наречени дневни соби поврзани со тобоган. Таа ќе биде од отворен тип со можност за поширока комуникација меѓу децата и за поттикнување на нивната креативност. Во игралиштето ќе има рингишпил, јажења, ѕидови за качување и тактилна патека. Објектот ќе има најсовремена фотокаталитичка фасада која ќе дава ефект на 40 дрвца и ќе го прочистува воздухот во околината од смог и загадување. Кочани е една од првите општини во државата каде што се гради нови детски градинки со грант од проект финансиран од Светска банка, со кој се подобрува пристапот до услугите за згрижување и воспитание на децата. Изведувач на работите е заедничко вложување Вија инженеринг од Вевчани, Дрвопром од Мородвис и Промотинг од Скопје, а главен надзор е Геинг од Скопје.